Тоа што се забавуваат, значи со тоа што работат е земјоделие. Така оваа година веќе покрај зголемувањето на субвенциите кои што го правиме, ќе имаме и навремена и редовна исплата на субвенциите. Не како што тоа беше до сега, по една програма да се исплаќаат во неколку години, не да го правиме тоа селективно како што се правеше во претходниот период, туку она што го започнавме, еден неселективен пристап, исплата на сите мерки за сите граѓани, за сите фармери, за сите земјоделци како што аплицирале, но тоа да се прави навремено. Јас сум убеден дека 90% од исплатата која што треба да ја направиме за 2017 година, ќе направиме во законскиот рок кој што е до 36.2018 година. Тоа го разговаравме со директорот и очекувам дека со оваа година веќе ќе се вратиме во нормала за да се субвенциите ги добивате тогаш кога се потребни, тогаш кога ви треба за инвестиции и за земјоделското производство. Тоа не се пари на никој друг, тоа се пари кои што земјоделците ги внесуваат во буџетот, кои што треба да им се вратат назад. Сакам да ве убедам и уверам во поддршката која што доаѓа, како што кажав пред се од премиерот, затоа што имаме прв премиер кој што доаѓа и од земјоделски крај, прв премиер кој што работел земјоделие, и прв премиер кој што доаѓа од реалниот сектор, од бизнес секторот и кој што има слух и сенс токму за проблемите на граѓаните, особено моделот на земјоделците. Затоа тука сме сите одговорни да одговориме на секое ваше прашање, сугестија, секоја ваша идеја и ова ќе биде наша редовна пракса, не за време на избори, туку напротив, после завршени избори да се соочиме со граѓаните и да бидеме заедно со граѓаните и да ги поддржиме политиките кои што се за враќањето на парите назад кон граѓаните, затоа што кога се парите кај граѓаните, тие најдобро знаат како да ги потрошат. За две клучни мерки за кои што се боревме, како што кажа Иленче, заради тоа што се тоа десетици милиони евра повеќе пари кои што државата треба да ги одвои за земјоделците, тоа е ослободувањето од персонален данок и зелената нафта за механизација уште во првата година. Третата мерка која што ја започнавме уште во првиот ден е ревизија на тоа како е доделено државното земјоделско земјиште. Една од најклучните и најгорливи, најважни работи, односно еден од најголемите проблеми кои што ни ги остави криминалната власт која што си замени. Заради тоа што веќе констатиравме, ја започнавме ова ревизија, веќе констатиравме огромен број на незаконитости, огромен број на неправилности и при доделувањето и при контролите, при целокупниот процес на доделување на земјоделското земјиште и затоа дали се обработува или не се обработува, се земаат само субвенции и така натаму. И токму од тука, од овој сектор за земјишна политика, ја започнавме и нашата работа. И веќе не само што се работи интензивно, и 2018 година ќе се работи на ревизијата на тоа како е доделено земјиштето, туку веќе раскинавме огромен број на договори за кои што веќе констатиравме дека има незаконитости. И започнавме судски постапки и добивме правосилни одлуки со кои што Министерството и денеска раскинуваше договори за стотици и илјадници хектари кои што сега во овој период од јануари натаму ќе бидете светоци дека владата веќе ќе објави огромен број на огласи, односно големи површини на земјоделско земјиште ќе се стави во функција, односно ќе биде дадено под концесија. Ќе видите во програмата која што ќе ја промовираме дека имаме и нови мерки за земјоделското земјиште кое што е необработливо да се стави во функција исто така да биде дадено под концесија, односно правиме еден целокупен систем како Министерството да дојде до сите податоци и за узурпираното и за она земјиште кое што не е дадено под концесија да биде дадено на луѓето кои што се вистински земјоделци, кои што се вистински сточари, особено ќе ставиме акцент да сточарите добијат земја
и тоа ќе биде една од клучните политики кои што ќе ги работи. Друго, кога спомнав за измени на законот за земјоделство и рурален развој во делот на воведувањето на зелената нафта, овој закон ќе претрпи и низа на измени, се со цел да и нашите политики ги вметнеме во законот, особено во делот кога збориме и за откупот на земјоделските производи и за плаќањето во рок од 90 дена на земјоделските производи. Една од клучните работи кои што ги ветивме пред граѓаните и кои што со измена на законот ќе биде воведена, да ова плаќање се врши најдоцна во рокот 90 дена. Трета работа, која што исто така е битна, е формирањето на интервентниот фонд за поддршка за откуп на земјоделските производи. Ветивме и тоа ќе го направиме, дека ќе формираме интервентен фонд во износ од 6 милиони евра, кој што ќе служи за откуп на земјоделските производи тогаш кога имаме пореметување на понудата и побарувачката, односно кога имаме проблем со цените. Тоа го правевме овој период на почетокот на мандатот со поединечни одлуки, дали 2 денари за грозјето плюс, што значи 2 милиони евра повеќе пари уште оваа година дадовме на лозарите, дали е тоа за поледелство, дали е за бостанот, дали е за праските, дали е за оризот, излеговме на секој едно барање на земјоделците. Тоа сега оваа година ќе го правиме организирано преку фондот интервентен кој што ќе го направиме. Исто така сме во постапка и на основање на гарантен фонд за земјоделците кој што ќе биде поддршка на сите земјоделци кои што сакат да користат дел од овие неповратни средства кои што ни стојат на располагање преку ИПАР програмите. Знаеме дека слаба е состојбата економската моќ на земјоделците и тешко е да некој направи инвестиција од 100% после да му се вратат парите. Затоа лоцираме средства, како што кажав, и од овој јапонски фонд, овие 5-6 милиони евра кои што ни стојат на располагање, дел ќе бидат во овој гарантен фонд, се со цел да покрај ефтините кредити од 1 или 2% кои што ќе бидат на располагање уште оваа 2018 година, да застанеме уште посилно зад земјоделците кои што ќе може да ги користат овие мерки, кои што ќе може да добијат поддршка преку ИПАР програмите и да ги искористат овие средства. Паралелно подготвен и во процедура е пуштен законот за земјоделскиот советодавен систем. Една од нашите клучни политики и реформи, а која што е една од најслабата алка во целиот овој систем во овие 10 години. Постои една агенција за поддршка на развој на земјоделството со седиште во Битола, која што знаете, и во која што се вработија голем број на партиски кадри во претходниот период и чија што функција требаше да оди на терен и да ги советува и едуцира земјоделците и да ги полни со информации и со бесплатна помош, но и да дава помош и поддршка во делот на аплицирањето токму за овие ИПАР програми и за користењето на овие неповратни средства. Но наместо тоа одеа по терен и правеа списоци кој треба да добие трактор, кој не треба да добие трактор, а ние сега сите трактори ќе ги одобриме. Правеа списоци кој да добие субвенции, кој да не добие субвенции, а ние сите субвенции во еден ден ги исплатиме за сите луѓе без да се занимаваме со списоци и со такви работи. Затоа се насочивме на сосема нов систем, земјоделски советодавен систем, кој што ќе биде уште посилна поддршка на земјоделците од советодавен, едукативен аспект и кој што ќе биде еден нов сервис кој што земјоделците ќе го имаат и како придобивка сум убеден дека со носењето на законот кој што веќе подготвен оваа година ќе го ставиме во функција 2018 година.